глава 18. Штом го рече тоа, Исус излезе со своите ученици преку потокот Кедрон, каде имаше градина во која влезе со своите ученици. А Јуда, неговиот предавник, го знаеше тоа место, зашто Исус често се состануваше со своите ученици таму. Тогаш Јуда зеде чета и служители од првосвештениците и од фарисеите и дојде таму со светилки, факли и оружје. А Исус, знаејќи се што ќе стане со него, истапи и им рече: «Кого го барате?» Му одговорија: «Исуса Назареецот». Исус им рече: «Јас сум». А со нив стоеше и Јуда, неговиот предавник. А кога им рече «Јас сум», се тргнаа назад и паднаа на земјата. Тогаш пак ги праша: «Кого го барате?» А тие рекоа: «Исуса Назареецот». Исус им одговори: «Ви реков дека сум јас. И така, ако ме барате мене, пуштете ги овие да си одат, за да се исполни словото што го рече: „Не изгубив ни еден од оние кои си ми ги дал“. А Симон Петар имаше меч, го извлече, го удри слугата на првосвештеникот и му го отсече десното уво, а името на слугата му беше Малх. Тогаш Исус му рече на Петра: „Стави го мечот во ножницата, зар да не ја пијам чашата што ми ја даде мојот татко“. Тогаш четата, заповедникот и јудејските слуги го фатија Исуса и го врзаа, и го одведоа првим при Ана. Имено, тој му беше тест на Кајафа, кој беше првосвештеник во онаа година. А Кајафа беше оној кој ги посоветува јудејците дека е подобро да умре еден човек за народот. По Исуса одеа Симон Петар и еден друг ученик. Ученикот му беше познат на свештеникот и влезе со Исуса во првосвештениковиот двор, а Петар стоеше надвор пред вратата. Тогаш другиот ученик, кој му беше познат на првосвештеникот, излезе, проговори со вратарката и го воведе Петра. Тогаш слугинката, вратарка, му рече на Петра: „Да не си и ти еден од учениците на човеков“. Тој рече: „Не сум“. А слугите и служителите беа запалиле оган и стоеја и се грееја, зашто беше студено. И Петар стоеше со нив и се грееше. Првосвештеникот пак го праша Исуса за неговите ученици и за неговата наука. Исус му одговори: „Јас му зборував на светот јавно, секогаш поучува во синагогите и во храмот, каде се собираат сите јудејци, и ништо не говорев тајно. Зошто ме прашуваш мене? Прашај ги оние кои чуја што сум зборувал, тие знаат што сум говорел“. Кога го рече тоа, еден од присутните службеници го удри Исуса по образ и рече: „Така ли му одговараш на првосвештеникот“? Исус му одговори: „Ако реков лошо, докажи ми дека е лошо. А ако реков добро, зошто ме удираш“? Тогаш Ана го прати врзан при првосвештеникот Кајафа. А Симон Петар стоеше таму и се грееше. И му рекоа: „Да не си и ти од неговите ученици“. Тој одрече: „Не сум“. Еден од слугите на првосвештеникот, роднина на оној кому Петар му го отсече увото, рече: „Нели јас те видов во градината со него“. Но Петар одрече повторно и веднаш запеа петел. Тогаш го одведоа Исуса од Кајафа во преторијата, а беше утро, и тие не влегоа во преторијата, за да не се осквернат, туку да можат да ја јадат пасхата. Затоа Пилат излезе пред нив и рече: „Какво обвинение поднесувате против човекот“? Во одговор му рекоа: „Ако овој не беше злодеец, немаше да ти го предадеме“. А Пилат им рече: „Земете го и судете му според вашиот закон“. Јудејците му рекоа:
нам не ни е дозволено да убиеме некого. За да се исполни Исусовиот збор, со кого навести, со каква смрт ќе умре. Потоа Пилат се врати во преторијата, го повика Исуса и му рече: «Ти ли си јудејскиот цар?» Исус одговори: «Го зборуваш ли тоа сам од себе, или други ти кажа за мене?» Пилат одговори: «Јудеец ли сум јас? Твојот народ и првосвештениците те предадоа на мене. Што си сторил?» Исус одговори: «Моето царство не е од светов. Ако моето царство беше од овој свет, моите војни би се бореле да не им бидам предаден на јудејците. Но моето царство не е од тука». Пилат на тоа му рече: «Сепак си цар». Исус одговори: «Ти велиш дека сум цар. Јас се родив за тоа и за тоа дојдов на светот, за да сведочам за вистината. Секој кој од вистината го слуша мојот глас». Пилат му рече: «Што е вистина?» Штом го рече тоа, излезе пак при јудејците и им рече: «Јас не наоѓам никаква вина во него, а при вас е обичај да ви пуштам по еден на